Во општина Зрновци на пригоден начин беше означена работата на Народната кујна, проект на Министерството за труд и социјална политика, кој трета година се реализира во Македонија. Народната кујна во Зрновци за почеток ќе ја користат осум граѓани од општината, со тенденција нивниот број наскоро да се зголеми за уште шестмина. Секој граѓанин кој се нашол во социјален ризик го заслужува основното човеково право да му се обезбеди топол оброк. Токму од тие причини, значи, владата како главен императив го зеде, значи, социјалната заштита и социјалната инклузива на најранливата категорија на граѓани. Од тие причини се отворени повеќе кујни, народни кујни во Република Македонија. Една од нив пред неколку месеци се отвори и во нашата општина. Оваа кујна е со тенденција дека се зголеми понатаму и за останатите населени места. Засега осум луѓе ја користат кујната. Ние имаме повеќе социјални случаи, меѓутоа овде се мисли на најранливата категорија, најсоцијално загрозената категорија на луѓе. Значи, засега овие корисници се претежно болни лица, постари лица кои што не можат сами да си ја обавуваат оваа потреба и затоа мислам дека повеќе од доволно е тоа што ние обезбедивме еден топол оброк заедно преку Министерството за труд и социјална политика. Оваа народна кујна 49-та по ред која се реализира со програмата на Министерството за труд и социјална политика во повеќе градови на Македонија. Услугите на народните кујни досега ги користат над 4000 лица, истакна државниот секретар Енвер Хусеин и додаде. Преку Министерството за труд и социјална политика почна тој проект да се реализира и можам слободно да ви кажам, значи, до денес има отворено околу 49, не околу, 49 народни кујни, во кои се опфатени околу 4000 лица. Тука нема да се застане со овој проект, бидејќи има потреба, како што се констатира, и понатаму проектот ќе продолжи. Во периодот од 2016 до 2017 година се планирани веќе во четири општини уште да се отворат четири народни кујни, така да, како што има потреба, на тој начин Министерството ќе работи околу оваа проблематика за барем да може дел од проблемите да им се помогне на луѓето што имаат потреба. Општина Зрновци целосно е вклучена во работата на Народната кујна, обезбедувајќи простор за поделба на храната и транспорт на истата од Кочани до Зрновци. Инаку бројот на корисниците на Народната кујна во Зрновци ќе се зголеми наскоро, бидејќи уште десетина граѓани од општината поднеле документи за користење на услугата на Народната кујна во Зрновци.